Европа со порака до вклучените во бегството на екс-премиерот Никола Груевски. Гласноговорникот на Европската комисија Маја Коцијанчиќ рече дека очекуваат сите инволвирани страни да дејствуваат строго во согласност со релевантните правила, бидејќи владеењето на правото е основен принцип на Европската унија. На поставено новинарско прашање на ТВ Пресинг дали доколку Унгарија како земја членка на ЕУ му одобри азил на Груевски, Унијата тоа ќе го почитува, Коцијанчиќ со следниот одговор. Свесни сме за ситуацијата во врска со господинот Груевски. Ние не коментираме тековни судски постапки. Владеењето на правото е основен принцип на Европската Унија за земјите членки и за земјите кандидати. Очекуваме сите заинтересирани страни да дејствуваат строго во согласност со релевантните правила. Ова е судска постапка која не смее да се политизира. Од друга страна, по неколкудневниот молк на дел од владите на балканските земји преку кои минала рутата на бегството на почесниот претседател на ВМРО-ДПМНЕ, полека, иако воздржано, почнаа да го коментираат бегството на Груевски. Една од земјите која потврди дека преку нејзина територија побегнал екс-премиерот е Албанија. Албанскиот претседател Илир Мета за Топ Чанел изјави дека бегството на Груевски е признавање на вина. Тоа е прашање со кое одговорните авторитети во земјава треба да се позанимаваат. Не сакам да се мешам во ова прашање, но сметам дека неговото заминување од Македонија е знак на слабост. Избегнувањето на правдата е неприфатливо и на некој начин е признавање на вината. Патот на Груевски до Будимпешта водел и преку Црна Гора и Србија. Освен новинарите, властите во овие две земји не говорат за бегството на Груевски. Постои една веома јасна блискост измеѓу политике, политичког профила, ако хоћете, Николе Груевског и његове владавине у Македонији у претходних 10 година и онога што Вучић и његова партија раде у претходних 6 година у Србији. Та блискост није само имплицитна, она је безброј пута јавно исказивана и то поготову са стране овдашње, тако да кажем, од Вучића и његових сарадника. Сећате се да су они у много ситуација заправо за време владавине Груевског говорили о томе како чак су користили изразе да је заправо његова власт нека врста њиховог узора и тако даље, а онда када је та власт дошла у кризу, имали су веома јасну, експлицитну политичку, медијску и ко зна још све какву поддршку из Србије, односно од државних органа Србије. Вчера Орбан едвај кратко рече дека барањето азил од страна на Груевски е правно дејство. Elmegyünk most éppen dolgozni, jó? De csak az, hogy egy macedón bűnöző érkezett illegálisan az országba, és miért nem a tranzitzónában van jelenleg, ezt szeretnénk megtudni. Тоа е правно прашање, одговорот побарајте го кај адвокатите. Унгарската влада потврди дека Груевски барал политички азил во унгарско претставништво надвор од Македонија и Будимпешта нема никаква врска со неговото бегство од матичната држава.